Синоќа, 24.12.2021 година, полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција, сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, на улица Босна и Херцеговина во Скопје го приведоа 37-годишниот А.О. од Гостивар. Кај него се пронајдени околу 5 килограми хероин во вредност од околу 200.000 евра, кој ги носел во ранец. При преглед на ранецот пронајден е хероинот, кој бил спакуван во девет пакувања. Пронајденото е одземено, А.О. е лишен од слобода и во текот на денот до надлежното Основно јавно обвинителство Скопје ќе биде поднесена соодветна кривична пријава за извршено кривично дело по член 215. Министерството за внатрешни работи продолжува со континуираната борба против недозволената трговија со дрога, за што сведочат и постојаните заплени на дрога и приведување на лицата кои ги вршат овие кривични дела.